Со многу активности за запознавање со корејската култура, традиција, храна и обичаи започна корејскиот камп на Универзитетот Гоце Делчев. Кампот се одржува во мултимедијалниот центар на Угада, а ќе трае два дена. Ури IYF Корея кемпонен цен сеге 86 지부에서 Нашата организација има представништва во целиот свет. Имаме представништва во 86 земји во кои го организираме овој глобален настан. Моментално, корејците се соочуваат со многу проблеми и поради тоа, ние вложуваме многу време барајки начин како да ги решиме таквите проблеми. Почнавме како камп кој им влева надеж на безнадежните млади луѓе. Овој камп ги смени животите на многу млади луѓе широм светот. Многу од младите луѓе кои му пристапија на кампот заминаа од овде со надеж во своите срца. Го создадовме кампот за да ги поттикнеме на правилната состојба на умот кај младите. Преку кампот сакаме младите да научат како да имаат добро срце и правилна состојба на умот. Овде во Штип имаме прилика да работиме со волонтери и таквата помош од локалните волонтери ни е многу важна. Преку кампот сме имале можност да соработуваме со луѓе од многу земји, а студентите во Штип покажаа дека се навистина заинтересирани да ни помогнат. Верувам и се надевам дека програмата која спроведуваме овде ќе им помогнат на студентите да се променат и да израснат во подобри личности. Истакна Ван Ши Кунг, директор на Интернационалната младинска организација, која што го организира овој корејски камп во Штип. Од УГД истакнаа дека оваа организација го прави овој камп за прв пат во Македонија и тоа токму во Штип. Кампот содржи многу активности за поттикнување на креативноста кај младите, но и за познавање со културата на Кореја. Оваа организација дојде кај нас со цел да направи една работилница за да ја представи корејската култура и традиција пред нашите македонски студенти. И таму се изради идејата дека може и има услови, има потенцијал во Штип да се направи една поголема активност како корејскиот камп. За корејскиот камп беа ангажирани 20 студенти волонтери од Универзитетот Гоце Делчев и се така помош ни дадоа и Советот на млади од Општина Штип. И беа направени повеќе работилници на кои што тие се обучуваа како да ги забавуваат младите на овој ден, поточно овие два дена во кои што ќе трае корејскиот камп. Ке имаме различни активности, различни работилници, од типот на учење на корејските обичаи, корејската традиција, корејската култура. И очекуваме младите интересно да се дружат и да примат нешто од нивната традиција и култура. На кампот во Штип присуствуваа околу 20 корејци, а од нив само двајца се дојдени директно од Кореја. Другите доаѓаат од гранките на организацијата од околните држави. Корејскиот камп се одржува денес и утре во мултимедијалниот центар на Угада.